За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите полнети кебапи. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Шампињоните ги сечкаме на парчиња. Во тава за пржење на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Мешаме со лажица. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите шампињони. Макдоносот ситно го сечкаме. Земичката ја кинеме на парчиња, ја ставаме во длабок сад. Ја преливаме со млекото. Од омекнатата земичка со раце го истиснуваме млекото. Потоа во длабок сад ги ставаме меленото месо, исцедената земичка и исечканиот макдонос. Јајцето го кршиме, го додаваме во садот. Додаваме мешан зачин и мелен црн пипер. Посолуваме. Со рака ја месиме смесата. Откако шампињоните ќе се испржат, ја тргаме тавата од оган. На покрупната страна од рендето во тавата ги рендаме претходно излупените варени јајца. Мешаме со лажица. Даската за сечење ја намрсуваме со масло за јадење. Земаме од смесата од мелено месо и ја расплескуваме на намрсената даска за сечење. Врз смесата нанесуваме од филот од тавата за пржење. Ги свиткуваме краевите на смесата кон средината. Го формираме ќебапчето. На ист начин ги подготвуваме сите ќебапчиња, ги ставаме на чинија. Ги набрашнуваме ќебапчињата. Потоа ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреано масло. Испржените ќебапчиња ги ставаме на чинија обложена со хартија. Чинијата за сервирање ја украсуваме со лист зелена салата. Ќебапчињата ги сечеме на половина и скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. Украсуваме со три кришки домат врз листот зелена салата. На чинијата го сервираме и претходно подготвеното пире. Го шараме со лажица. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50-ина минути.